Идентификувани се сите 59 жртви од пожарот што избувна во кочанскиот диско клуб викендов, а вкупно се 196 повредени, од кои 20 деца. Според последните официјални бројки, 93 се на лекување во скопските болници и 80 транспортирани во странство. Директорот на градската општа болница 8 Септември, Синиша Стојановски, изјави дека донесуваните пациенти во оваа болница биле со стабилни витални параметри. Немаме ниту еден кој што ни е починат. Останатите пациенти се дистрибуирани по одделите, травматологија и ортопедија, каде што комплетно им се санирани повредите и се мониторираат константно. Потешките случаи ќе се испраќаат во Италија, Белгија и Холандија. Од здравство информираа дека до утрово 76 пациенти се испратени на лекување во странство. Бугарија, Србија, Грција, Италија, Хрватска, Турција се само дел од државите каде се транспортирани за лекарски третман. Juče oko 19 časova. Вчера околу 19 часот во ургентно одделение на Клиничкиот центар Србија примени се осум пациенти повредени во пожарот во Македонија. Со претходно примените девет, вкупно се 17 пациенти хоспитализирани во нашата установа. Се работи за пациенти со тешки телесни повреди. Процентот на изгореници по телото е до 25 одсто. Radi se o jednoj osobi. Еден пациент има полесни изгореници, отприлика 10 проценти, без инхалација. Раните за сега немаат потреба од интензивно лечење. Вториот пациент исто така има изгореници од 10 до 15 проценти, кој инхалациска повреда, која бара интензивно лекување. Во Грција има три пациенти кои се во критична состојба. Από την Κυριακή είναι νέοι άνθρωποι. Тие се во критична состојба, имаат изгореници на лицето и телото и оштетувања на белите дробови и на дишните патишта, што го компликува нивното здравје. Добиваат медицинска нега и правиме сѐ што можеме. Според последните информации, во Бугарија се примени осум пациенти во Пирогов кои се на апаратна вентилација и остануваат на реанимација. Во Варна трите пациента се во тешка состојба, два на апаратна вентилација и еден со кислородна поддршка. Пациентите транспортирани во Пловдив се со тешка, но стабилна состојба и лекувањето продолжува на интензивна нега. България е готова и ще продължи да Бугарија е подготвена и ќе продолжи да помага за сѐ што е потребно. Во моментов чекаме македонската страна да одлучи дали има потреба од преземање на уште 10 жртви од трагедијата. Трагедијата во кочанскиот диско клуб ги сплоти сите држави во регионот и пошироко. 70 проценти од повредените се транспортирани надвор од Македонија на лекување.